Пожарот кај Богданци се уште е активен на некои делови. Гори нискостеблеста шума, грмушки, трева. И покрај дејството на двата авиони на Дирекцијата за заштита и спасување и храбрата борба на пожарникарите од Гевгели и Валандово, како и еден пожарникарски тим од Дирекцијата за заштита и спасување, пожарот се уште не е изгаснат. Хеликоптерот на МВР беше исклучително прецизен и значително помагна во совладувањето на пожарот. Ова место кое што гори е изгорено од сите страни, тука некаде ќе застане бидејќи има контраветер. 3 август 2023 година. Богданци.